Добар ден, крипто ентузијасти, како што ветивме, започнуваме оваа недела со Altcoin недела на ваше гласање нормално, со тоа што првенствено ќе го изработиме IOTX проектот. Тоа е проект кој што беше практично останато последниот блок, а тоа е нели овој, каде што веќе овие три коини се обработени и можете да ги најдете на нашиот канал. Ќе ви покажем на кратко каде за некоја минута, додека подоцна откако ќе ви изработат денеска овој коин IOTX, потоа ќе изработиме SUI, Jasmi или Jasmi Coin, Honey од HiveMapper и Zen. Значи ова се петте коини кои што треба да ги очекувате оваа недела. Знаете зошто го правиме тоа, за да можеме да се посветиме на овие коини како што треба и така да една недела имаме буквално целосно посветување каналот на блокчейн технологијата, како и секојаш сите дополнителни случувања ќе бидат обработени во кратки видеа, најчесто лајвстрим, така да не се секирате, не ве оставаме без соодветно покривање на пазарот од макроекономски и геополитички аспект, но нели мораме да се посветиме и на крипто секторот, така да тоа е според вашите гласови, затоа и така се поставени, значи SUI, JasmiCoin, HiveMapper и Horizon Zen. Тоа се коините кои што ќе ги работиме оваа недела, со тоа што сите овие видеа кои што ќе ги изработиме, како и досега изработените коини проекти, се опфатени на нашиот канал, ова е нашиот YouTube канал, во плейлистата анализа на коини и токени. Че овдека може да најдете повеќе од 90 веќе обработени коини и токени од најголемиот па надоле по Market Cap, каде што по големиот дел од нив се детално обработени на македонски јазик и идејата е да направиме една датабаза на проекти обработени на македонски јазик со почетна анализа, а нормално вие понатаму доколку сакате да инвестирате во истите, треба да ја доработите оваа анализа. Дополнително, значи како го правиме? Тоа го правиме преку одговарање на овие 6 групи на прашања. Значи буквално поминуваме преку се што е потребно да знаеме за еден проект за основно, да речем, основна анализа, а нормално понатаму доколку ви се допаѓа овој проект, треба да го доработите и да направите сопствена анализа, така да ова не е финансиски совет, ова е само анализа на проектот и мое лично мислење околу истиот. И ова верувам дека многу ќе ви помогне, значи прво проверете дали некој проект го има овде, па потоа побарајте истиот да биде изработен, со тоа што во текот на оваа недела исто така очекувајте на мојата Facebook страна, ќе објавиме пост кој што најчесто има некој сликиче од алткоини, каде што бараме од вас да ни поставите нови коини и токени како предлог, а ние ќе избереме повторно блок од 4 коини, затоа што планираме да ги обработиме сите овие проекти во текот на неделата, и да ви ги понудиме практично повторно за гласање, во кој редослед истите ќе бидат изработени во следната алткоин недела. И чисто за информација, значи напредуваме многу добро со студиото. Во текот на утрешниот ден ќе бидат инсталирани звучните панели со цел да можеме да добиеме соодветна акустика во студиото. Значи бироата се веќе овде, столчињата се веќе овде, микрофонот го чекаме на 11 октомври официјално, како и светлото исто така средено, значи буквално скоро го досредуваме овој простор за работа на нашето мало студио. А во меѓувреме морам да се заблагодарам на сите оние кои што се дел од нашата Патреон заедница. Значи уште еднаш, ова се македонците кои што издвоиле од собствениот џеб да ни помогнат да можеме оваа наша работа, оваа наша просветителна, едукациона и информативна работа да ја подигнеме на следното ниво. Така да благодарам на сите овие 70 членови, значи замислете за помалку од еден месец ние стигнавме до 70 членови кои што ни помагаат ова да го направиме на повисоко ниво, односно со плаќање на оваа минимална сума на месечно ниво ни помагаат да можеме првенствено да продолжиме да го опремуваме нашето студио професионално, а и понатаму финансиски да можеме да дојдеме до степен каде што ќе се посветиме целосно на работа на крипто секторот. Сите оние кои се дел од нашата Патреон седница на Патреон апликацијата ги добиваат овие видеа во текот на ноќните часови кога истите се изработени, а потоа нормално истите овие видеа се достапни и за целата македонска заедница во текот на следниот ден. Така да значи ништо не е скратено на македонците, само нормално мораме да им дадеме соодветна привилегија на луѓето кои што значи ни помагаат за да го направиме ова. И дополнително значи овдека имате community, значи чат, ова е така речено заеднички чат за сите оние кои се дел од нашата заедница, каде што буквално
доволно. Луѓето помагаат еден на друг, значи разменуваме идеи, коментираме и така натаму. И верувајте ми, помага многу, затоа што многу од овие луѓе се веќе доста искусни и помагаат во сите проблеми кои што потенцијално ги имате, како и директни пораки кои што сега за сега успеваме да ги одговориме на сите, а понатаму оние кои што се од последниот левел од $15, дефинитивно значи ќе бидат одговарани секоја недела без разлика дали имаме време за останатите, но сега за сега буквално сите пораки ги имам одговорено во еден месец, како и нормално ги имам, да речем, ако ништо друго коментирано, поголемиот дел од статусите кои што се ставени на овој чат. Така да, ова е на некој начин заедницата која што ја градиме со цел да стигнеме до следниот левел, односно каналот е само првиот чекор. Нас ни е потребна македонската заедница, каде што ќе можеме како заедница да продолжиме да градиме за себе си лично подобро портфолио, нормално, а и понатаму потенцијално нешто повеќе како македонска етничка заедница. Е сега, денес, како што кажав, ќе разговараме за IoTeX токенот. Многу интересен проект, морам да признам, јас искрено не бев запознаен толку добро, но направив соодветно истражување и верувам дека ќе ви се допадне, затоа што е стварно интересен проект и тоа е интересен проект од IoT и DePIN. Не заборавајте дека DePIN е моментално една од најбрзо растечките категории во криптосекторот, заедно со Artificial Intelligence, односно вештачка интелигенција. Значи DePIN, исто така да не заборавиме, представува децентрализирана физичка инфраструктура. И многу интересно направиле решавање на, да речам, сите оние кои што имаат потреба од ваков тип на инфраструктура, со многу интересен додаток, а тоа се две направи кои што ги имаат овој проект за реалниот свет. Значи, ќе стигнеме до тој дел, само уште раз, значи, ќе одговориме сите овие прашања со цел да одговориме што е овој проект и што е посебно околу истиот. Е сега, како што кажавме, значи, на почетокот, која е неговата апликација и практична примена на Coinot, за што истиот се користи, дали има проекти кои што му се конкуренција и дали има апликација од реалниот свет кои може да го замена. Е сега, ќе стигнеме до тој дел, но мислам дека прво, посебно кога станува збор за овој проект, ќе мораме прво да позборуваме малку повеќе околу тип на блокчейн. Значи, знаете како, секој од овие проекти има различна конструкција и затоа не можеме да ги одговараме овие прашања поред, така да, нели, ќе ги одговориме сите, но некогаш имаме различен редослед. Како што веќе кажавме, истиот се наоѓа во IoT, Internet of Things, каде што гледаме дека има солидно 6-то место, со 360 милиони market cap. Така да, истиот не е мал во однос на оваа категорија, но е реално мал кога станува збор за проекти, затоа што 360 милиони го ставаат, така речено, во оние мини проекти, помали од 1 милиарда. Значи имаме од 1 до 5, тоа се мали проекти, од 5 до 10 тоа се средни проекти и над 10 милиарди market cap се големи проекти. Колку поголеми се проектите, толку е поголема сигурноста, но толку е, така речено, помал потенцијалот за заработка, затоа што има многу поголем маркет кап. Во оваа ситуација, IoTeX се наоѓа помал дури и од, да речем, оние мини кои што ние ги нарекуваме проекти, со $360 милиони. Тоа не значи дека е лош, тоа значи дека е малку поризичен во однос на неговиот маркет кап. Додека ако го погледнеме во децентрализирани финанси, истиот е доста пониско. Значи гледаме дека е на некој потенцијално 10-то место, значи само да видим каде се наоѓа. Еве, значи заедно со IOTA некој 10-то 11-то место, затоа што имаме многу проекти кои што се развиваат во децентрализирана физичка инфраструктура. Ова е категорија која што е најбрзо растечка заедно со децентрализирани, заедно со вештачка интелигенција. Е сега, првенствено сакам да обяснам околу нивниот блокчейн, за да видите што е интересно, а потоа ќе се навратиме и на тоа како решаваат проблеми од реалниот свет преку две направи кои што ги има. Е сега вака. Значи уште во 2017 година е направен овој проект, што значи дека не е млад проект, тоа е добро, затоа што колку се постари проектите успеале да преживеат во целиот овој период, ни покажуваат дали реално имаат своја иднина. Иако ова е многу мал проект, јас отворено ви кажувам, не знаев за истиот, значи не е возможно да знаете, има повеќе од 30.000 проекти. Не можете да ги знаете сите, но еве, гледате како истражувате и нормално добивате некои интересни информации. Со тоа што искрено ви кажувам, значи, го разгледав проектот, е солиден, но се уште не сум убеден дека потенцијално би инвестирал во истиот. Е сега, гледаме дека истиот е настанал во 2017 година како ERC-20 токен, што значи дека бил само апликација на Етериум. Ке видите зошто, значи и како апликација истиот би можел да функционира, но во 2018 година веќе развива свој блокчейн и тоа DPoS, односно Delegated Proof of Stake. Со тоа што во 2020 година нивниот IoTeX токен
веќе станува и стейкинг токен, официјално од 2020 година, и истиот се користи за децентрализираните апликации, за кросчейн мостовите, како и за да може да ја да функционира самата мрежа. Значи, практично со интегрирање на овој нов блокчейн, DPoS, на IOTX мрежата, вие практично имате реален use case на самиот IOTX токен. Со тоа што, затоа што е нели, во оваа ситуација Delegated Proof of Stake, автоматски е многу подобар, затоа што во тоа време, кога, така речено, се уште биле на Ethereum, истиот беше Proof of Work. Така да е и многу поефикасен во однос на конзумација на електрична енергија, како и во однос на fees. Така да, не е ништо ново, тоа дека реално многу од овие блокчейни кои што се делегейтед или пак обичен Proof of Stake, се подобри од Ethereum, се додека истиот и самиот не стигна до тој дел, но се уште fees на Ethereum се доста високи, така да ова е нешто што секогаш помалите блокчейни ќе го имаат како предност. Е сега, кога стигнавме до Delegated Proof of Stake, чисто за оние кои што потенцијално не го знаат ова, значи разликата помеѓу Proof of Stake и Delegated Proof of Stake е дека во Proof of Stake практично секој има право во консензусот, така речено, да гласа, а додека кога станува збор за Delegated Proof of Stake, имате нодови кои што, така речено, имаат делегација. Односно, вие, како неколку што поседува IOTX токени, можете да ги делегирате вашите токени во оваа ситуација коини, затоа што имаат свој блокчейн, на некој од овие нодови, кои што потоа, во однос со тоа колку токени имаат делегирано, толку поголемо право имаат, нели, да гласаат, како и да запишуваат трансакции и блокови, и за тоа добиваат награда која што ја споделуваат со вас. Се разбираме? Значи, овие Delegated Proof of Stake нодови мораат да имаат голема количина на токени, за да им биде дозволено да можат да запишуваат блокови. Тоа ќе го покажеме наскоро, затоа што ќе покажеме, нели, како изгледа да имате свој нод, кога станува збор за оваа мрежа, затоа што тоа е многу голема работа и има многу добра награда за тоа. Така да, идејата е буквално да имате неколку ваков тип на делегатори или нодови, кои што остатокот од заедницата им верува и ги, така речено, не им ги дава. Значи, нема да сватите погрешно. Вие само ги заклучувате овие токени на вашиот wallet, но ги заклучувате под овој нод. Се разбираме? Значи, дека тој нод има право да го искористи, да ја искористи вашата количина за токени, за да може да гласа, или пак за да добие право да запише блокови. Кога станува збор за стейкинг, можеме да кажеме добри работи, затоа што гледаме дека е 611% на годишно ниво, што е доста солидна награда за стейкинг, че ова е, доколку ги заклучите вашите коини на некој од овие делегейтед нодови, ќе добиете од 6 до 11% награда на годишно ниво за, нели, во зависи тоа каков ноти, во зависи тоа колку е добар и колку, да речем, стейкинг на него, така речено, кои ни има, со тоа што има ефективно 112 делегати или делегейт нодови, или како сакате, кои што сами по себе практично, ево, овдека ќе ги погледнеме, има солидна количина на токени, значи, не, овдека беа делегейт нодови, ево ги. Значи, погледнете, има по 2 милиона, т.е. 22 милиона и 59, 500, како ќе дојде, 2 милиарди, се извинувам, 2 милиарди и... Така ќе дојде отпрлик. Како и да е, значи има огромна количина на нодови. Поточно 220 милиони 599.621 IOTX. Значи тоа е најголемиот кој што го има, нормално, знаеме на кого е, на Binance. Но како и да е, значи, еве ви кажува зашто станува збор за толку голем капацитет. Се разбирам, и зашто станува збор само за 112. Значи, затоа што има огромна количина на токени кои што се заклучени под нив. Друга битна работа, која што е многу добра, е фактот дека имаме 40,7% од вкупната количина на токени заклучено. Тоа е многу добро. Значи, замислите, 40% од вкупните токени кои што се пуштени во употреба се заклучени. Тоа е енормно добро. Значи, ова е рекордно висок број на токени, тоест коини кои што се заклучени, на вистина. Е сега, зошто е толку тешко да се стане делегейт или пак да се стане во оваа ситуација нод? Значи, погледнете. Како да станете делегат или нод во оваа ситуација? Погледнете ги прво, значи, овдека ги имаме сите потреби кои што треба да ги исполнувате за да станете нод. Е сега, не заборавайте дека во оваа ситуација, нормално, јас нема да навлегувам премногу, затоа јас секогаш ги оставам линковите од ова на самата дескрипција во видеото, доколку сте заинтересирани да погледнете. Но веднаш порам да ја предупредам, значи, првата работа погледнете. 1.200.000 IOTX токени се потребни за да станете, значи, тоа е прва и најбитна работа, да имате нод
кои што ако ги ставиме овдека, 1.200.000 токени се околу 46.800 долари. Што реално е висока сума. Значи затоа гледате, тоа е она што јас постојано го зборам, сакам майнинг фарм. Каде што и да имате ваков нот, вас ви се исплати да го држите истиот долгорочно, затоа што има многу големи позитивни аспекти, ќе го покажеме тоа на кратко. Но е и чисто да видите овде ќе го ставам и ова како втор линк. Значи првиот е за тоа кои се вашите потреби во однос на колку коини треба да имате, во однос на тоа колку гласови треба да имате, погледнете, значи ова е практично и колку луѓе треба да стейкаат под вас во однос на целата оваа ситуација, со тоа што ова е практично како се интегрира и како се прави самиот нот преку нели софтверскиот дел. Значи овде може да најдете се што ви интересира за тоа нели колку треба да биде вашиот компјутер јак и така натаму, со тоа што има многу големи награди. Затоа и практично луѓето се нафаќаат да имаат ваков нот. Значи погледнете, во однос на тоа колку IOTX staked има во вашиот нод, може да добиете екстра практично токени, со тоа што значи за секој майн блок добивате 8 IOTX или пак 240 во текот на една епоха, со тоа што ова не знам колку треба да видиме колку е една епоха, како и да е. Значи, битната работа која е? Колку е поголем вашиот нод, толку повеќе награди добивате. Со тоа што вели има 80 IOTX дополнителни за најголемите 36 делегати. Или пак овде ќе имате дури и повеќе, погледнете, 18750 IOTX токени за се разделуваат помеѓу најголемите 100 делегати, односно 100 нодови. Така да овдека ви покажува дека има доста позитива за оние кои што се поголеми. Затоа луѓето се напреваруваат во оваа ситуација, нели, колку поголем нод ќе има. И сега тешко е да се стигне таму, но само сакам да ви кажам дека на тој начин е се посигурна и посигурна мрежата, затоа што луѓето треба да веруваат на овие нодови, за да им дадат толку голема количина на токени да биде заклучена под истите. Така. Е сега ова е околу самата токеномија, како што кажавме, значи ја објасниме во прилика како иста да изгледа во однос на екосистем, значи овдека е чисто да видите дека има многу апликации, зборуваме за блокчейн кој што е присутен веќе 7 години, со тоа што овдека имаше бројка од 218 проекти кои што моментално се развиваат на овој екосистем, значи на нивниот Delegated Proof of Stake блокчейн. И сега нема да влегуваме премногу кои се, ако ви интересира многу лесно може да ги најдете, да проверите, само ви кажувам дека има голема бројка на проекти кои што активно работат и се развиваат на овој проект, со тоа што овој дел кој што сакам да ви го објаснам е дека имаат и свој DAO. Значи многу лесно може да го најдете community.iotex.io. Каде што одека може да ги најдете сите нивни предлози, можете да гласате во однос на самите предлози. Е сега една битна работа која што не може да видиме, гледам дека има нормален логин. Најчесто DAOs имаат логин со wallet. Што значи дека ова е повеќе како форум. Јас овдека прочешкав, но не можев да најдам дали и каде имаат ефективно гласање. Ова што успеав да го видам е најчесто само активни теми на кои што се разговара во однос тоа како се развива проектот. Така да ова е добро во однос на активен roadmap. Гледаме дека има доста активни проекти и тоа погледнете. Значи во последните 25 дена има повеќе од 10 активни теми кои што имаат повеќе од 300 до 1000 прегледи. Што значи дека имаме активна заедница која што работи на овој проект. Тоа е доста позитивно. Е сега, во однос на тоа како истите функционира. Значи, што е уствари сега толку посебно за IOTX? Така, значи, се е тоа супер, го објасниме блокчейнот, но Delegated Proof of Stake има еден тон проекти. Така. И сега, колку е уникатен погледен? Значи, првата и најбитна ствар која што IOTX се поседува е направа која што се нарекува Pebble. Pebble би било како мало камче во превод на македонски, но како и да е, Pebble се нарекува. Значи, оваа мала направа има уникатен момент да прибира информации од реалниот свет, да ги претвара во блокчейн и да ги доставува до соодветен софтвер кој што функционира на овој блокчейн. Односно, ова што гледате овдека е направа која што неприкосновено ги прима преку својот Wi-Fi, значи информациите, и сега зошто велам децентрализирано, затоа што како функционира еден Oracle. Значи ова е така речено подвижен Oracle, така. Значи ова е направа која што за таму каде што се наоѓа, ја зема локацијата, ја зема значи движењето, да речем колку брзо се движи, каква е климата, односно дали е жешко, ладно, дожд, снег, нели сонце, што и да е, дали е темно или светло и така натаму, односно оваа направа може да биде програмирана да, така речено, во било кој момент, во било која локација во светот, функционира како подвижен Oracle. Зошто е ова толку битно? Затоа што вас ви дозволува.
за било што да користите кога станува збор за supply chains, логистика или automated operations. Односно, ова е многу добра направа која што вас може да ви помогне да на некој начин го надградите вашиот што и да е бизнисот во однос на логистика, во однос на supply chains, односно или достава, извоз, увоз, како и автоматизирани операции. Значи, вие практично добивате направа која што децентрализирано ви дава информации од реалниот свет во реално време. Се разбираме, значи, тоа е една многу уникатна работа, затоа што ако ова е обична направа со обичен софтвер, може да биде нападната, може да прими лоши информации, доколку има било каков тип на напад на извор од кој што ги доставува овие информации до направата. Така, но додека кога станува збор за блокчейн и Oracle во оваа ситуација кој што е базиран на IoTeX, значи не велам дека IoTeX е Oracle, велам дека оваа направа ги прима овие основни информации од секојдневниот значи живот од самиот свет и ги претвара во блокчейн информации со цел да ги достави до одреден софтвер, односно машина која што функционира со оваа направа. Се разбираме. Значи е уникатна затоа што ова може да биде искористено на најразлични начини и тоа се случува, ќе ви покажам преку соодветна мрежа која што ја поседува моментално IoTeX. Значи како функционира? Кога станува збор за блокчейн, затоа и ви велам. Значи кога станува збор за блокчейн, блокчейнот не може да разликува ниту да процесира информации од реалниот свет. Значи на блокчейнот ништо не му значи дали надвор е облачно или пак каква е температурата или пак дали има вода или каде се наоѓа, така? Значи блокчейнот не ги препознава информации, но во оваа ситуација вие може да направите автоматизиран софтвер кој што може да направи, да речеме, одредена машина доколку надвор е врне да престане да работи, така? Доколку надвор има премногу ветер да се врати назад во својата станица, како што на пример моментално имате автоматска кола, не знам, Тесла која што вози, истото може да го направите со оваа направа. Вие практично го ја користите направата за да надградите одредено нешто кое што функционира. Се разбираме. Значи вие исто како што моментално леџерот самиот по себе верификува дали имаме одредена трансакција, така и во оваа ситуација леџерот верификува дали овие информации кои што ги добиваат од направата Pebble се така речено својствени на смарт контрактот. Се разбираме. Значи што е смарт контракт? Смарт контракт е дел од софтверот кој што може да го запишете на блокчейн да направи одредени наредби доколку се исполнети одредени услови. И сега одека како тоа го земаат преку пример, вели? На пример за да можете да гласате во на одредени гласања, така, еве да речем, гласање во некоја сојузна земја во Мурика, еве Луизијана, така. Значи за да може да гласате во Луизијана, вас практично овој Pebble како може да ви помогне? Може да лоцира дека вие на вистина по локација се наоѓате во Луизијана, така, дека не гласате, не знам, од Айова, се разбираме, или не знам, од Вашингтон. Така да идејата е да се користи оваа направа во однос на тоа, нели, зашто е потребна и каде е потребна и на тој начин да се автоматизира и да се верификува неприкосновено, децентрализирано. Еве втор пример. Вели чистач моментално чисти една улица и буквално, значи сега ова дека тоа кај нас би било како општината, така? Значи општината добива real time информации каде се наоѓа чистачот во однос на неговата локација и дали ги исчистил, нели, да речам сега во оваа ситуација, ако имате ваков пебел на секоја канта, ќе знаете дека он буквално ја подигнал, значи во кантата нема ништо моментално, така? Во однос на тоа дека пебел ви дава информации од реалниот свет, така? И на тој начин практично кога се тоа ќе се испроцесира, општината знае дека чистачот е завршил својата работа и го исплаќа за она што го завршил. Или пак вест, така? Каде што буквално Pebble во оваа ситуација би можел да биде искористен за верификување на одредени вести во однос на остатокот од вестите, затоа што ги споредува, така. Значи гледате колку практично може да се примени за милион работи. И сега уште една интересна направа пред да покажеме колку е голема мрежата на самиот Pebble и на IoTeX. Значи IoTeX има и втора интересна направа која што се нарекува YouCam. Значи ова е домашна камера за безбедност. Е сега зошто е интересно направено ова и колку е интересно направено, погледнете. Значи идејата на оваа камера е дека истата не е базирана на стандарден софтвер, затоа што ако базирана на стандарден софтвер, вие можете во било кој момент, сега не може би вие, но постојат стручњаци кои што можат да ја пробијат оваа заштита и потенцијално да влезат во оваа камера, така, да избришат она што е снимено, да буквално ја исклучат или пак да, нели, ко појма немам, на Mission Impossible да направат да се гледа некоја друга снимка, така. Но која е идејата? Оваа камера има свој
блокчейн ключ, кој што пристап имате само вие, исто како што имате блокчейн ключ за вашиот биткоин волет. Така, со тоа што сето тоа што го запишува на IOTX блокчейнот и пристап до него имате само вие, затоа што имате фразата од 25 збора. Така, значи колку паметно направено. Еве и уште еден интересен пример. Така, што значи дека само вие во било кој момент само со оваа фраза можете да влезете и да ги погледнете материјалите кои што се снимени на оваа камера. Со тоа што погледнете колку е голема мрежата на IOTX. Значи ова е практично интерактивна мапа, каде што можеме да видиме каде и колку направи има моментално во однос на нивната мрежа. Погледнете. Е сега, зошто велам направи? Затоа што овие Pebble, ајде сега, камерата се знае зошто може да биде искористена, се користи само за нели security. Но кога станува збор за Pebble, истиот може да биде искористен за најразлични процеси. Така, погледнете. Значи, сега, секаде каде што ги гледате овие точки, имаме присуство на некоја од направите на IOTX. Со тоа што ако зумираме, погледнете, значи во овие да речем големи центри во Европа, значи на секоја од овие коцки каде што ќе кликнеме, само момент, значи ќе може да видиме дека во еден од овие, во една од овие точки имаме по погледнете колку. Само секунда да се соземе малку. Е, 1748 направи од IOTX имаме моментално овде. Погледнете, сега негде има по две, но идејата која е? Колку е поголем центарот, кој што е населен, толку повеќе направи имаме кои што се користат од страна на IOTX мрежата. Значи дека ова е, реално ако мене ја прашувате, голема застапеност, така? Значи, овој проект е стар 7 години, но можеме да видиме дека се налага буквално низ целиот свет, сегде кај што реално има цивилизација, така? Значи, секоја чест за ова. Со тоа што дополнително има и свој wallet, ова е интересна апликација исто така. Со тоа што овој wallet можеме да видиме дека е компатибилен со доста различни блокчейни. Погледнете, прва работа која што ми импресионираше. Значи истиот е со Avalanche, Phantom, Polygon, Arbitrum, Ethereum и Binance. Компатибилен. Значи дека на овој wallet вие практично имате мозг до сите овие блокчейни. Дополнително погледнете колку само... Значи, навистина, има wallet-и кои што се доста распространети, а се опфатени на овој wallet. Значи, дека вие овој DApp на IOPay може да го користите и на Ledger, и на MetaMask, и на SafePal, како беше овој, не се не сеќавам точно. Но, доста, значи, има навистина многу wallet-и кои што го поддржуваат. Така. Е, сега рековме, ова се блокчейните кои што моментално соработуваат со самиот wallet. А ова се deep-in проекти кои што може да ги најдете на самиот wallet. Верувам дека некои од вас се познати. И ако продолжиме понатаму, ќе имате апликации, DApps кои што директно може да ги користите преку истиот новчаник. Е сега овдека малку, знаете како, реално е малку clickbait затоа што пишува IOPay. Значи јас очекував дека ќе најдам потенцијално и да може да плакете со него, но очигледно не е такво нешто или багро, ја не го најдов овде. Но во секој случај имате DEX. Значи, buy, swap and stake assets. Што значи дека овде ќе имате DEX и добро е тоа што практично ви имате DEX кој што е поврзан со, така речено, едни од најголемите блокчейни моментално во светот, со највеќе проекти. Значи, интересна работа, верувам дека ако имате IOTX, не е лошо да го имате и овој децентрализиран wallet. Е сега во однос на, да, само да не одговорим. Значи, дали има други проекти кои што му се конкуренција? Да, постојат, но реално... Интересната работа е тоа што ниту еден од овие проекти нема ваков тип на интеракција, односно нема направи кои што практично се поврзани со блокчейнот на IOTX. Значи, на некој начин уникатно го прави решувањето на проблемите кои што моментално доаѓаат токму од оваа направа за нели, претварање на информација од реалниот свет во блокчейн верзија. Така да, реално постојат, значи, еве, например, VeChain е исто така, логистички блокчейн и supply chain блокчейн, но VeChain препоставува има друг тип на решавање на овие проблеми. Во VeChain не постои ваков тип на направа кој што може да ја интегрирате во вашиот процес на производство, да речеме. Додека дали има други апликации од реалниот свет кои што може да ја заменат? Да, постојат, значи тоа се стандарден тип на софтвер солуции кои што да речем и не е само софтвер, туку и хардвер солуции кои што ќе ви ги развие, да речем, одредена компанија, но еве ова е тој дел. Каде што колку и да го развие добра компанија и да го заштити, на крајот од денот има point of failure. Затоа што е директно поврзан со интернет и дури и вашата направа да не е компромитирана, самиот прилив на информации доколку дојде од лош фактор, значи пример, вие не морате да направите хак на одреден supply chain,
Туку може да направите хак на изворот кој што ги доведува информациите до supply chain. Односно, значи, кога станува збор за стандарден хардвер или софтвер, истиот добива информации најчесто од централизиран тип. Да речем од една апликација или од една софтвер страна. Така. Додека за разлика од тоа, кога станува збор за блокчейн, Oracle's, во оваа ситуација Pebble, практично ги споредува овие информации од повеќе извори со цел да утврди дека истите се релевантни и истите се реални. Така да, тоа е разликата помеѓу реалниот свет, каде што постојат ваков тип на хардвер и софтвер солуции, кои што мора да набидат уникатно направени за оно што вас ви е потребно, додека Pebble може да биде програмиран за оно што вас ви е потребно. Така да, јас мене, ако ме прашувате, значи се повеќе и повеќе верувам дека понатаму ќе прибегнува, значи целиот софтвер, генерално, сето оно што се развива да биде повеќе фокусирано на блокчейн верзија. Е сега во однос на вести околу овој проект имавме некои интересни работи кои што ги најдовме, значи најинтересните кои што ги најдов нормално ќе ви ги презентирам. Сега со тоа што првата е дека значи буквално пред само некое време, сега повторно ова е април, но е да речам пред само неколку месеци, значи IoTeX добива 50 милиони долари фонд, така речено, или да речам инвестиција од страна на VC, venture capitalist. И тоа овдека се фирмите кои што моментално може да ги видите, значи SNS Capital, Foresight Ventures, Future Money Group, Borderless Capital, ова не се некои познати, кои што да речем ги знаеме најчесто како Пантера и така натаму, но идејата е дека, значи очигледно, големи, да речем, субјекти се заинтересирани за овој проект, посебно со тоа што гледаме колку многу расте децентрализирана физичка инфраструктура, значи 50 милиони долари не е мала работа, но мене ако ме прашувате секогаш кога гледам Venture Capitalist колку е позитивно, толку и негативно, ама не може да се избегне од нив, тоа е реалноста, а за истите да инвестираат сега во проект кој што е 7 години стар и не е така лоша работа, значи дека гледаат потенцијал во истиот. Е сега. IoTeX 2.0 моментално го развија својот блокчейн уште повеќе и го фокусира уште повеќе на децентрализирани физичка инфраструктура. Со тоа што, значи, интересно, практично они се обидуваат да прикачат што може повеќе направи на нивната мрежа. Значи, нив идејата им е буквално што може повеќе направи да бидат приклучени на оваа IoTeX мрежа, препоставувам преку овие продукти кои што ги имаат, како Pebble и како оваа децентрализирана камера. Со тоа што, значи, сега веќе дури и значи, самите девелопери работат на тоа да го развиваат овој софтвер што може повеќе за да помогнат на ваков тип на инфраструктура, децентрализирана физичка инфраструктура. Така да, сега веќе дури и самиот токен, според последната направа, е направен така да биде користен за сето оно што е потребно на ваквиот тип на децентрализирана физичка инфраструктура, односно сите, значи, самиот начин на автоматизам, самиот начин на користење на нови информации, се повеќе и повеќе да го користи самиот IoTeX токен. Со тоа што овој IoTeX 2.0 се интегрираше со Eglayer. Значи, тоа што матично потекнува од Ethereum, дополнително му дава практично да биде многу поблизок до овој екосистем и сега ефективно преку Polygon Labs е интегриран во Eglayer. Знаете, сами дека Eglayer е оној интерактивен леер, каде што сите леер двојки се поврзуваат една со друга, заедно со самиот Ethereum, со тоа што истиот, нели, има второстепен стейкинг и така натаму, нема да налогуваме премногу. Идејата е дека моментално Polygon е интегриран со IoTeX уште од 2021 година, кога за прв пат бил изграден мостот помеѓу нив, а сега веќе преку самиот Eglayer се уште поблиску интегрирани и тоа погледнете до кој степен. До степен каде што проекти од Polygon преку оваа интеграција на Eglayer почнуваат да ги користат deep in, да речем, карактеристиките на IoTeX и тоа овде имаме три конкретно проекти кои што се најавуваат, кои што почнале да интегрираат оваа технологија, Geodnet, Dimo и уште еден имаше, само да видам дали ќе го најдам. Не, за жал, овие два се, немало трет, добро, се извинувам, како иде. Идејата е дека погледнете што значи кога почнуваат значи овие блокчейни да комуницираат едни со други преку ваков тип на интеграција. Така, значи без разлика дали е Eglayer или станува збор за мост помеѓу нив, идејата е дека се повеќе и повеќе блокчейните почнуваат да се синхронизираат едни со други. Со тоа што проекти од Polygon, кои што го користат Polygon поради да речем брзината и на трансакциите и ефтиноста
на транзакциите, најаднаш почнуваат да користат паралелен чейн, кој што е интегриран со Polygon преку Eglayer, за да добијат, да речам, карактеристики кои што Polygon ги нема. А тоа е да го користат IOTX за неговата, да речам, уструченост во децентрализирана физичка инфраструктура. Така да ова е многу позитивно, гледаме се повеќе и повеќе соработка помеѓу овие блокчейн. Тоа се најголемите вести кои што успеав да ги најам за овој проект, што и не се така лоши, но и нема многу сега да бидеме реални. Значи, сега за сега не гледам ништо лошо овој проект, да бидеме јасни, но јас реално имам доста инвестирано во децентрализирана физичка инфраструктура и во Internet of Things. Како и да е, значи, ќе го, нели, пак ќе кажам, ќе го земеме во превид, сите овие проекти мора да бидат земени во превид, посебно кога не знаете понатаму, можеби ќе видиме некои интересни луѓе кои што влегуваат во овој проект, можеби ќе видиме некои големи субјекти кои што влегуваат во овој проект, така да не го исклучувам, нели, моментот дека потенцијално можеме да, така речено, влеземе во овој проект. Но сега за сега, значи, да се задржиме на самата анализа, каде што гледаме дека буквално уште од 2020 година, значи ова е предходниот bull market, каде што сме добиле солидна корекција, чисто само овој дел да го направиме, кога станува збор за техничка анализа, само да е вака. Значи, моментално да правиме техничката анализа на овој проект, каде што гледаме дека истиот проект се коригирал многу и тоа дури и повеќе од 78%, погледнете. Значи, солидно се коригирал, баш ме интересира колку, во текот на предходниот bear market. Значи се коригирал, само да видиме, 95,25%, значи на вистина имаме солидна корекција од предходниот bull market. А кога станува збор за следниот bull market, значи, еве, прво ќе го тргнеме ова чисто за да видиме кои се потенцијалните мети, и ако оваа формација ни дава веќе некоја одредена идеја, ќе поставиме Fibonacci обратно да видиме кој е потенцијалот на овој проект, потенцијално доколку ги исполни овие мети на самиот FIB. Лака е прилика идејата, значи погледнете. И оваа формација која што гледаме овдека, триаголна, и самата FIB корекција нагоре во однос на следните мети, еве како е таа формација, значи ова е триаголна формација, каде што гледаме дека дното на предходниот bear market и врвот на предходниот bull market, значи ние даваат оваа формација, од каде што очекуваме дека триаголната формација ќе се скрши во нагорен тренд, затоа што очекуваме bull market, и во моментот каде што потенцијално би се скршила, значи очекуваме дека цената потенцијално би стигнала заедно со четвртата мета на FIB корекцијата нагоре, од така речено 1 до 1,8 долар. Со оглед на фактот дека моментално цената се наоѓа на 3 центи, 4 центи, станува збор за енормно голем скок, погледнете. Значи станува збор за добри 4000%. Значи ова е 400x од каде што моментално се наоѓа овој проект. Значи ова ви кажувам само како стандардно би поставиле проекција за да видиме кои се најдобрите во оваа ситуација, значи најдобрите очекувања од самиот проект, со тоа што сега моментално ќе видиме каде се наоѓа самиот проект, значи од оваа последна корекција која што имавме, ова е практично од октомври до март, како и сите останати алткоини, гледате, значи идентично движење од октомври до март, кога имавме претходен скок на сите алткоини, значи гледаме дека цената се вратила до 78,6%, односно 0,786% FIB корекција, и гледаме дека истата моментално не е само корекцијата, туку се вратила и до средната вредност на на Bollinger Band. Моментално се држи, да речем, се уште на некој начин имаме поддршка од средните вредности на Market Cipher, но за жал над нас се наоѓа Bull Market Support Band. Така да, пробивањето на Bull Market Support Band, кој што гледаме дека три последователни месеци не сме успеале да го поминеме, ќе ни даде практично и почеток на следната нога нагоре, значи сме дошле до последното ниво од Фибоначи и не верувам дека ќе продолжиме надолу. Потенцијално ако продолжи оваа стагнација поради геополитички причини и така натаму, ефективно највеќе што би очекувал е така речено корекција до оваа тренд линија, која што буквално ни ги дава дното во 2020 и дното во 2023 година. И на некој начин, потенцијално, ако добиеме корекција до истата, тогаш сигурно би очекувал дека цената ќе пробие нагоре до овој триаголник и во следниот bull market. Повторно, ова не е финансиски совет, само ви кажувам да имате во предвид дека тоа е очекувањето за овој проект доколку гледаме техничка анализа. Гледаме дека и сток RSI и RSI се доста неутрални, на 50, додека MACD после последниот скок,
кој што гледате од минус 40 стигнал до плюс 40, сега моментално е неутрален на 0. Ако поминеме на недално ниво, верувам дека ќе имаме многу подобра идеја за тоа каде се ногаме, зашто го велам тоа, затоа што гледаме овдека дека е многу покорегирано, секогаш е така, значи на помалите временски интервали имаме многу поголеми корекции за разлика од поголемите, каде што гледаме дека MACD се задржал, се извинам, 100 каде се задржал уште од мај, кога ја добивме оваа голема корекција од нели највисоките предели на март, каде што гледаме дека истиот се наоѓал буквално на 0. 100 RSI од неверојатни 81 се корегирал до негде 40 и гледаме дека се уште се наоѓа таму, а MACD се корегирал до практично минус 60, каде што најчесто историски знаеме дека ги добиваме корекциите за движење нагоре и гледаме дека таму моментално буквално ја завршил корекцијата и почнал да се движи нагоре. Така да, како и сите останати, гледаме дека се очекува да почне да се движи нагоре, со тоа што овдека имаме поддршка на 200 неделната средна вредност, а над нас е 50 и 100 неделната средна вредност. Тоест обратно, 100 неделната средна вредност е поддршка, а над нас е 50 и 200 неделната средна вредност, заедно со Bull Market Support Band-от. Како и да е? Значи, еве го тој момент. Скокот од октомври до март, сега имаме повторно прекашување на, значи, на средните линии на Market Cipher, како и Bull Market Support Band во следна корекција нагоре. Верувам дека тоа ќе го добиеме за целиот пазар, но останува дали да го проследиме со време. Е сега околу самата токеномија ќе поразговараме малку повеќе. Значи, освен фактот дека имаме многу мал market cap, токеномијата е многу добра. Имаме еден проблем со токеномијата, тоа е фактот дека нема нигде соодветен vesting schedule да видиме како се тоа се одвивало и што се случило, но во однос на тоа дека еден од најдобрите канали кој што јас лично сум го видел за фундаментална анализа, а тоа е Whiteboard Crypto, го обработил овој канал. До сега сите информации кои што ги нашол од тој канал се добри и се начинели потврдени и затоа верувам дека ова на некој начин е веродостојно. Имаме крајно добра ситуација. Ние имаме 9,4 милиарди токени од вкупно 10. Значи дека само уште 600.000 токени остануваат да влезат во циркулација. Е сега добрата работа во оваа ситуација што е? Дека немаме vesting schedule, односно нема кој да ви прави дамп. Сега јас успеав да најдам, значи ова е единственото нешто што успеав да го најдам во однос на алокација, нема нигде. Значи на Unlocks, токен Unlocks, значи овде како го запишете проектот дури и го нема. Верувам дека тоа е затоа што IOTX, гледате го нема, дури ако го запишем по целото има IOTX, го нема. Значи проверив на CoinGecko во токеномија, не ми дава ништо, значи може да го најдете овде. Не ви дава никаква информација, проверив на месари, значи едноставно нема никаква информација, единствените информации кои што ги најдов и ги потврдив од еден артикл стар е од Whiteboard Crypto, каде што вели дека на самиот почеток, е сега не забравите, ова е во 2018-2019 година, затоа и vesting schedule е завршен, односно сите коини кои што требало со време да бидат отклучувани се веќе отклучени. На почетокот дале 24% на private sale, тие се проблемот, кои што потенцијално би можеле да направат проблем подоцна, но утврдивме дека и тоа не е проблем, ќе ви покажам како. Значи за екосистемот задржале 18%, 12% за майнинг и community rewards, 15% за самиот тим, кој што треба да биде отклучен во наредните 6 месеци, не забравяйте, ова е од 2018-2019 година, и 25% на фондацијата IOTX. Со тоа што 15% за тимот и 25% за фондацијата е многу голема бројка, морам да ви признам, ова не ми се допаѓа, значи овде ќе имате 40% од токените останува назад во самиот проект, стварно е голема бројка, но како и да сме го видели тоа и предходно, е сега овде ќе имате интересна работа. Не очекувам дека ќе добиеме овие 600 или 550 илјади, често, се извинам, 550 милиони токени, поради една причина, а тоа е дека имаат burn механизам. Односно, колку повеќе луѓе, односно колку повеќе направи, се приклучуваат на IOTX мрежата, толку повеќе автоматски преку смарт контракт се горат токени од трансакции, затоа што сите трансакции на оваа мрежа се уплакеат од IOTX токени, значи дека 90% од овие токени се горат, а 10% ги враќаат назад на, така речено, нели, делегейтед нодовите и потоа на самите стейкери. Со тоа што до сега можеме да видиме дека се изгорени 292 милиони и 925 илјади токени, а 110 милиони и 909 илјади токени се вратени назад на заедницата. Се разбираме на оние кои што прават стейкинг, затоа и гледаме дека има 40% стейкинг, затоа што гледаме дека има доста награди. Така да овој брн механизам мене ми се допаѓа,
Тоа ни покажува дека не очекувате дека ќе добиеме повеќе, дури и потенцијално ќе се намалат токените со текот на времето, како повеќе во оваа ситуација, значи како повеќе ќе добиваме учесници на мрежата. Само да видам зошто, само момент, да го најдем каде беше, а еве мрежата. А зошто го велам тоа? Погледнете на мрежата. Значи дека има учесници во мрежата, така? И дури овдека они, значи гледате се, они практично си поставиле цел тогаш, зборуваме 2019 година, да дојдат до 1 милион направи, а сега оваа цел е поместена затоа што веќе имаат 1 милион направи. Погледнете, че овдека мислам дека беше и бројот, само да видам каде се наоѓа. Значи, само да видам. Не е ова. Не може да најдам каде се, но погледнете овдека. На еден од овие вести кои што ги најдовме, вели сега новата цел има во наредните 3 до 5 години да стават 100 милиони направи. Што значи дека очигледно има многу поголема цел и многу поголеми очекувања од децентрализираните физички инфраструктури кои што ги развиваат. Така да ова е крајно позитивно и уште еднаш ќе напоменам, ова е многу добро затоа што имаме многу мала количина помеѓу total supply и max supply, односно немаме unlock на токени. А уште една крајно позитивна работа, погледнете го ова. Кога ги погледнав топ 100 најголеми новчаници, јас изненадив. Јас вакво нешто до сега не сум видел, само во биткоин го имам видено, дури биткоин не е толку добар. То, значи погледнете, топ 100 холдери има 1% од вкупната количина на токени на IOTX. Значи не веројатно, зошто го велам тоа? Погледнете. Значи, не верувам дека лажат, затоа што знаете и сами дека станува збор за блокчейн технологија која што е транспарентна. Не можете да лажете, се разбираме. Погледнете. Значи, најголемиот wallet има 0,71% од вкупната бројка на токени. Ова е одлично, ова е подобро нешто ја не сум видел, погледнете. Ако се движите надоле, погледнете колку мала количина на токени поседуваат секојдневните луѓе, да речем, кои што моментално поседуваат IOTX. Ако има некоја причина која што јас не ја знам, тогаш ќе ме замолам, информирате ме, би сакал да знам, затоа што овакво нешто јас не сум видел. Волку мала количина на токени на wallet, јас до сега не сум видел. Така да, ако некој знае зошто е ова така, би го замолил да ми каже, затоа што ова е многу добро, дури и премногу добро за да изгледа реално. Со тоа што овдека би сакал на кратко и да видиме колку има TVL заклучено, значи ова е Total Value Lock во однос на она што е заклучено во нивниот DeFi сектор. Значи гледаме дека има 17,99, односно 18 милиони долари се заклучени во DeFi секторот на IOTX. Со тоа што споредбено ова е секогаш готвам, чисто да ви стане јасно колку е мал проект. Значи погледнете, вкупно има 83 милиарди заклучени во DeFi секторот според DeFi Llama. За тоа што, еве, нема да ги земеме првите кои што најчесто се, нели, стейкинг на Ethereum DeFi проекти. Значи, еве, Uniswap има, чисто за споредба, 4,6 милиарди долари. Еве, да продолжиме надолу, некои нормални проекти. Еве, Curve Finance има 1,9 милиарди долари, заклучени во DeFi. PancakeSwap 1,75. Но со оглед на фактот дека овој проект не е за DeFi, нормално, значи затоа и не му замерувам што има толку мал значи нели total value locked. Од друга страна и не заборавајте дека неговиот market cap е доста мал, така да ова е сосема оправдано. Една исто работа која што многу ме нервира е фактот дека немаат девелопери, а станува збор за layer 1, значи IOTX нема ништо, IOTX нема ништо. Со тоа што единствена работа која што успеав да ја најдам, која што ме теши во оваа ситуација, е тоа дека на CryptoMeteus сеќава тоа е комит кој што ги следиме во однос на различни проекти. Значи IOTX е на 85-то место по комит. Значи ова се скриптите кои што ги внесуваат во самиот блокчейн преку GitHub. Со тоа што погледнете, значи пак е на некој начин активен проект. Значи гледаме дека нема недела во која што не се внесени нови скрипти. Што е добро затоа што гледаме дека проектот е активен, така гледаме дека се развија, значи дека има активни девелопери кои што работат на него. Проблемот во оваа ситуација е тоа што не можеме да најдеме колку девелопери работат на него, а тоа е проблем затоа што станува збор за Layer 1. Знаете дека Layer 1 е, така речено, досега проекти кои што бара најголемо присуство на девелопери. Но со оглед на фактот дека можеме да најдеме дека имаме активни скрипти кои што се запишуваат на GitHub, тоа значи дека и очигледно, значи го држат овој проект активен. Така да тоа не е така лошо.
И практично ова е се што успеавме до сега да најдеме за него. Значи, објасивме што е истиот, кои се неговите основни работи, преку овие две направи кои што ги има. Roadmap, за жал, тоа не можеме да го покриеме, затоа што првенствено не најдовме нешто посебно, а второ, тоа ќе бара засебно видео, знаете дека најчесто се фокусираме на roadmap во второ видео за проектот. Техничка анализа направивме, фундаментална анализа во однос на вести, веќе ги поминавме најголемите вести. Партнерство во оваа ситуација би рекол дека најголемите партнерства се со Polygon и со овие блокчени кои што гледаме да се компатабилни со неговиот DeFi новченик, како и со Eglayer на така речено на самиот Ethereum екосистем. Е сега, добро е тоа што не е поврзан со кривични судски случаи, значи ќе најде финаќе ако беше, тоа е крајно позитивно. Типот на блокчейн рековаме DPoS, разговаравме за лихата, за активни девелопери и така натаму, но треба да си ги обновуваат информациите. Ако мене ме прашувате, значи за жал има многу малку информации моментално, тоа мора да го поправат, затоа што гледаме дека едноставно, нели, ако истражувате сега, вие добивате информации од 2018 година. Значи дека тоа не е баш најдобро за еден проект кој што е стар 7 години, така. И во однос на децентрализација, јас такво нешто не сум видел, мене ако ме прашуваат, ова беше најдецентрализиран проект кој што некогаш сум го видел во криптосферата и се надевам дека ова е така. Ако некој има повеќе информации, би ве замолил да ме информира. Значи, во текот на неделата, од утре очекувате да ги обработиме Суи, Джасми, Хани и Зен, како токени. Значи, редоследот веќе ви е познат. Со тоа што, уште еднаш, како и секогаш, значи, на самиот крај на видеото, морам да напоменам. Сите они кои се нови на нашиот канал би им препорачал да го погледат нашето видео на врвот на каналот, кое што ќе ги води затоа што има повеќе од 1200 видеа, станува збор за голем материјал, би било паметно да го погледнете со цел да ви даде дознаење што и каде може да најдете на нашиот канал, додека во дескрипцијата на секој од нашите видеа може да најдете многу битни информации. Би ви препорачал да ни ставите лайк, шер и сабскрајб доколку ви се допаѓа овој контент, затоа што на тој начин ни помагате, значи бесплатно да ја прошириме ова, значи едукација, информативни материјали до сите македонци во светот. Така да тоа е мала работа со која што навистина многу ни помагате за алгоритмите на нашите канали и социјални мрежи да ја споделуваат оваа содржина до повеќе македонци. Како и секогаш на самиот врв може да ги најдете содржините за што зборуваме, значи во кој дел видеото што можете да гледате. Потоа нашата Patreon заедница, како што кажав, значи ова е начинот на кој што македонската заедница навистина ни помага со цел да продолжиме да креираме нова едукативна и информативна содржина за сите македонци во светот, така да им благодарам. Сите оние кои што не се зачленили, би ви препорачал доколку сакате да ни помогнете на вистина, ова е многу добар начин да го направите тоа. За некоја минимална сума ни помагате да целосно се самостоиме и да можеме да се фокусираме само на оваа работа за сите македонци во светот. Така да може да најдете нашата Patreon заедница во дескрипција на секој од нашите видеа, линк до истата, како и нашите две, да речам, добротворни апликации, тоа е нашите блокчейн адреси на кои што може да ни испратите донација, како и Купи ми кафе апликацијата. Сето оно што е доставено на овие две, да речам, солуции, ќе биде доставено до македонците во Македонија, на оние кои што им е најпотребно, како што тоа го направивме во последните два наврати, кога донирафме на одредена црковна организација одредена количина на прехранбени продукти, така да продолжуваме да помагаме на македонците на секој начин. Овдека може да ги најдете и нашите социјални мрежи, кои што би ви препорачал да ги следите со цел да имате целосна покриеност на сето оно што го објавуваме, затоа што објавуваме многу информации надвор од нашите видеа, како и нашите резервни канали, каде што на YouTube во утринските часови објавуваме видеа од нашата веќе 124 видеа долга плейлиста за напредна техничка и фундаментална анализа, како би се запознале со сето оно што можеме да ве научиме во однос на макроекономија, геополитика и инвестирање во блокчейн сферата. И на тој начин ќе можете да се преклучите на сите оние кои што веќе го поминале овој курс. И би ви препорачал, доколку не сте го погледнале, видеото од оваа недела беше феноменално. Значи има доста позитивни, да речам, пак ќе кажам, доста позитивни коментари околу истото, така да ова е биткоин против војна, нешто уникатно, кое што сега не сме го видели на ни еден канал и верувам дека ќе ви се допадне. Ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Кембиџе.